44-годишната Марина Гончаренко била назначена за шефица на Америка Хаус во Одеса во септември 2021 година. Планот бил центарот да се отвори за јавноста во зимата 2022, но руската инвазија го одложила отворањето. Сега и покрај војната што се уште трае, овој центар предводен од Марина Гончаренко го слави своето официјално отворање. Животот продолжува. Има многу солидарност меѓу луѓето, а самиот факт што ја отвораме Америка Хаус во Одеса во ноември, во втората година од целосната војна, изгледа како чудо. Постојаното гранатирање на Одеса значи дека центарот не може да работи со полн капацитет. Тоа значи дека засега часовите по англиски јазик и уште неколку програми кои се достапни во центарот од септември, се уште се достапни само онлайн. Еден од професорите по англиски јазик, 27-годишниот Чарли Сент-Пиер од Масачусетс, моментално е во Киев, каде што им држи онлайн часови на учениците во Одеса. Ме привлече оваа позиција бидејќи Украина ми значи многу. Мојата земја ми значи толку многу и јас ќе бидам мост помеѓу овие две места за кои навистина се грижам. Хуманитарните групи велат дека повеќе од 170.000 внатрешно раселени украинци живеат во Одеса. Овој центар стана важен за младите бегалци. Има уште два центри во Украина, еден во Киев и друг во Лавов. 18-годишната Елизабета Пишчек вели дека не може да се врати во Херсон, низиниот роден град, бидејќи таму е се уште премногу опасно. Но во Америка Хаус во Одеса, Пишчек вели дека има подршка. Америка Хаус ми даде можност да најдам нови пријатели, затоа што никогаш не сум живеела во Одеса. Немав пријатели овде и многу е тешко да се биде сам. Особено кога има војна во вашата земја и ви треба подршка од луѓето. Америка Хаус исто така сака да се грижи за украинските војни ветерани и ја прави зградата пристапна за лицата со хендикеп. Тоа е мал безбеден простор во опасна земја, разурната од војна.